Фудбалскиот клуб Брегалница многу чини, а нема резултати. Со вакве обвинувања излегоа денес на пресконференција од Штипскиот огранок на ВМРО ДПМН. Поминаа две години, откако ръководството на Фудбалскиот клуб Брегалница ветуваше враќање на фудбалот во Штип на вистинското место. Но во тие две години успеа само да направат Брегалница да стане најскапо платен клуб во втора лига за оваа година. Фудбалскиот клуб потроши рекордни 14 милиона денари, и што стана нескапиот второлигаш. За споредба, конкурентите на Брегалница во втора лига имаат 6 пати помал бюджет. Изборот на луѓето во партиски клуч овозможи скапо платени прошетки, гости во клубот со огромни трошоци и високи хонорари за раководството. Скандалите во клубот, несмојуваше на функциите на раководството, неуспешниот обид за влез во прва лига предизвикува гнев кај фановите на Брегалница. Затоа бараме итна смена на раководството и корените промени во клубот. Бараме оставки веднаш. Бараме отчет. Време е да се заменат партиските профитери и на нивно место да дојдат вистински менеджери во фудбалот. Очигледно. Време е метлата за заигра и во дворот на фудбалскиот клуб Брегалница. Намерата на општината е да се најде собственик за Брегалница и клубот во најкраток можен рок да се приватизира. Возврати градоначалникот Бочварски. Тоа не е најскапиот, да речем, фудбалски клуб, како што тврди опозицијата во нивниот прес во втората фудбалска лига. Апсолутно има фудбалски клубови неколку кои што имаат поголеми буџети од Брегалница, но како и да е, можам да кажам само дека во време на ВМРО ДПМН Брегалница, за Брегалница се троша и до 20 милиони денари општински средства. По моето доаѓање средствата беа намалени на 11 милиони лани, сега 12 милиони денари, но сакајки да средствата на граѓаните ги употребувам што е можно повеќе за изградба на инфраструктура, за подобрување на условите на живот на граѓаните, јас и Општина Штип веќе сме на мислење и наскоро ќе донесеме одлука за приватизација и продажба на фудбалскиот клуб Брегалница, но по цена да имаме пред нас инвеститор кој што е заинтересиран и кој што на вистина ќе го сака овој клуб како што го сакаат Штипјани, на вистина ќе се бори овој клуб заедно со Општина Штип да го гради и надградува, за да се надпреварува таму каде што му е местото, во првата фудбалска лига.